Општина Газибаба ќе почне со решавањето на долгогодишниот проблем на родителите за упис на децата во градинка. Долгите листи на чекање се честа тема меѓу родителите, но сето тоа ќе стане минато. Како што најави градоначалникот Борис Георгиевски, со ребалансот на буџетот ќе бидат наменети средства и за детските градинки. Како што изјави тој, дел од средствата ќе бидат наменети за зголемување на сместувачкиот капацитет во детските градинки. Градинката „Детска радост“ во населбата Железара ќе добие плюс три нови групи, од кои две кои ќе работат во прва смена, а за прв пат една група ќе работи во втора смена. Додека во градинката „25 мај“ ќе бидат отворени две нови групи, а децата во Сајковци ќе добијат нова градинка со капацитет за 120 деца. Новата градинка во Стајковци, која ја ветив на граѓаните, во септември ќе започне со градба, за што обезбедивме 15 милиони денара, а истата ќе има капацитет за 120 деца во четири групи. Го зголемуваме капацитетот на градинката „Морковче“, лоцирана во Ирумлери, со изградба на нова занимална. Градоначалникот Георгиевски додаде дека на овој начин се решава проблемот со капацитет во градинките. Списоците за чекање место во градинките одат во историјата. Георгиевски додаде дека во наредниот период планирани се средства за изградба на две нови спортски сали во Основното училиште „Вера Јоциќ“ во Хиподром, како и во Основното училиште „Кирил и Методи“ во Стајковци. Исто така, планирани се 20 милиона денари за изградба на нов спортски центар „Цреше“ во Стајковци, каде веќе почната е подготвителна фаза за изградба.